На прашањето би го почнал одговорот малку поинаку. Значи, да сватат луѓето колку е битен овој проект и колку се има направено ова локална самоуправа заедно со владата и министерствата, ресорните министерства, како што е Министерството за животна средина, за транспорт и врски, за финансии пред се Министерството, околу склучувањето на овој договор и искористувањето на овој грант, односно донација, беше почетно 30 милиони евра, меѓутоа со тендерите нормално при секој тендер има наддавање, дојде некаде околу 26-27 милиони евра вкупниот проект да биде завршен, пречистителна станица заедно со канализациони системи. Прво, граѓаните да ги подсетам, порано кога правеле водовод, значи се правел со самопридонес, така? Кога се граделе одредени инфраструктурни објекти и така натаму, или местни заедници, или не знам што на времето, исто така луѓето давале од својот джеб пари, односно со самопридонес ги правеле овие капитални проекти на територијата на општина Прилеп, посебно во градот Прилеп, или болницата, мислам, се давал самопридонес и така натаму. Овој проект, ова локална самоуправа и влада го обезбеди да граѓаните на Прилеп нити денар не дадат, а искористат проект од 26-27 милиони евра. Тоа е бенефитот и придобивката, бидејќи не знам колку пари ќе требаше и колку време да собират граѓаните за да се направи еден ваков капитален проект кој што ќе значи идно подобрување на квалитетот на живење на нашите сограѓани и иден развој на градот. Значи во Европа не се почитуваат градови кои што немаат третман на отпадните води и пречистителна станица. Тоа е основен предуслов за еден град да има европски атрибути. Ние такви сме први во Македонија и обезбедивме грант, односно донација, мал дел од средствата, нормално 20-30% се од буџетот и на владата на Република Македонија и благодарност и до владата која што возможи овој проект да се имплементира заедно со локалната самоуправа и јавното претпријатие водовод и канализација, кое е на директен начин исто така вклучено во реализација и користење на овој проект понатаму. Значи, градот добива голем бенефит пред се. Сите отпадни води ќе бидат прифатени во таа пречистителна станица. Ќе се пречистува и од отпадна вода ќе излегува чиста вода. Тоа е најголемиот бенефит, заштитата на животната средина. Таа пречистителната станица, како друга фаза од овој проект, се работи моментално. Таму ако појдете, тоа е на голема градежна зона. Бевне во посета и со министерот, со Ставрески бевне пред неколку недели, односно можеби повеќе од месец дена. Таму има огромна градежна иницијатива и се надевам дека до крајот на летото или септември месец најдоцна ќе биде завршена пречистителната станица. Тоа е базата каде што ќе биде примена целокупната отпадна вода. Значи нема да оди врека, ќе оди во колекторите и од колекторите директно во пречистителната станица, однесу ќе излегува чиста вода. Втората фаза од изградба на канализации која веќе е започната. Стално има некои политички полемики, дилеми, закочен е проектот, нема да биде, нема да се реализира. Посебно тоа го прави опозицијата. Не знам од кои причини, ако знаат дека проектот е подпишан и ќе се реализира. Почна и втората фаза. Иако почекавме малку, ја да се извинам на граѓаните, навистина во одредени делови на градот немаме доасфалтирано некои улици, меѓутоа сето тоа е со причина затоа што сега започнува таа најголема фаза во изградба на секундарна канализација токму во тие населби, бидејќи што ако ја асфалтиравме улиците, сега требаше па да и копаме, па повторно па да ги асфалтираме. Не сте ние толку богата општина по 3 пати да правиме улици, нели? Значи нормално негде кај што беа асфалтирани претходна врвеше овој проект се доведува во правобитна состојба. Меѓутоа, сите оние улици во населби каде што се работи канализацијата, најмногу ќе се работи во населбата Тризла, во Варош одредени делови, посебно на дел околу тие монтажни куќарки, одредени улици кои се оставени за да поминат одредени цевки од ова втора фаза на канализацијата. Тука е Струшка улицата и целото тоа керне околу Струшка, односно населбата откарши црквата Света Петка која сега се освети и се гради понатаму. Исто така Чачорица, многу голем дел од Чачорица е офатен од оваа канализација. Одреден дел на населбата Тапани линија, како што си го знаеме, Штавичко мало. Ножот, тоа е населбата над автомото Сојузот и одредени други делови во градот. Значи, комплетно ќе биде спроведена 70 км нова канализација
може би нешто повеќе и во ова втора фаза и сите ти улици понатаму ќе бидат голем дел асфалтирани или оние кои се асфалтирани ќе бидат доведени во правобитна состојба. Па сега самите граѓани нека одлучат колку голем бенефит и колкав проект има добија нова локална самоуправа без нити еден денар да потрошат од својот джеп.